Народот да се оттргне од лажната вера и суеверието, порачува црквата, истакнувајќи го погрешниот начин на кој во источниот дел на државата се празнува денешниот ден, кај народот познат како Горешници. Наводно денови кога е тежок празник, кога не се работи ништо и веруваат дека секој оно што ќе работи ќе го снајде некоја несреќа. Како прво и основно, православната црква ниту познава такви тешки празници како што ги нарекуваат, а ниту познава некој празник кој што се нарекува Горешници. Тоа најверојатно одговорот може да го најдеме кај етнолозите и најверојатно е поврзан со жешкиот период кој што, нели, се наоѓаме, во кој што се наоѓаме, но како таков празник во православието не ни е познат и има некои обичаи, верувања кои што, како што кажав, не се во склоп со здраворазумно размислување. На гробовите, не знам, полеваат вода, собираат листови од ореви. Знаеме дека од природните науки, она што е докажано и ние како теолози го зборуваме дека, нели, мртвите веќе по здравата логика, значи, сетилата им се умртвени и тие ниту чувствуваат жешко, значи, не чувствуваат ништо. Многумина не осудуваат дека, не знам, ние како црква сакаме да го уништиме македонскиот обичај, дека се бориме против македонскиот културен бит, но реално сето она што претставува култура и традиција е зачувано на друго место, но ова што се коси со здравиот разум и со суеверие, кое што е директен атак на православната вера, мораме да го браниме.